Днес православната црква ги празнува светиот великомаченик Георгиј и светиот маченик Лазар Нови. Свети великомаченик Георгиј, овој славен и победоносен светител бил роден во Кападокија како син на богати и благочестиви родители. Татко му пострадал за Христа и мајка му се преселила во Палестина. Кога пораснал, Георгиј отишол во војска, каде со својата 20-та година достигнал до чин трибун и како таков бил на служба при царот Диоклецијан. Кога овој цар го почнал страшното гонење на христијаните, Георгиј излегол пред него и одважно исповедал дека и тој е христијанин. Царот го фрлил во самица, наредил нозете да му се стават во клада, а наградите тежок камен. Потоа наредил да го врзале на колце под кој имало штици со големи клинци и така да го вртат додека целото тело не му стане како една крвава рана. Потоа го закопале во ров, така што само главата му била надвор од земјата и го оставиле во ровот 3 дена и 3 ноки. Потоа преку некој магесник му дале смртоносен отров. Но при сите овие маки, свети Георгиј непрестајно му се молел на Бога и Бог го исцелувал моментално. Го спасувал од смртта на големото восхитување на народот, кога и еден мртовец со молитва воскреснал, тогаш мнозина ја примиле верата Христова. Меѓу овие била и царската жена Александра и главниот вражач Атанаси и земјоделец од Гликерий и Валерий, Донат и Терина. Најпосле царот ги осудил Георгија и својата жена Александра на исекување со меч. Блажената Александра издивнала на губилиштето пред исекувањето, а свети Георгиј бил обезглавен во 303 година. Чудата што се случиле на гробот на свети Георгиј немаат број. Им нема бројни на неговите јавувања во сон и најаве на мнозина кои го споменале и ја побарале неговата помош од тогаш до ден денешен. Разгорувајки се со љубовта кон Христа Господа, на свети Георгиј не му било тешко да остави се заради таа љубов и чинот и богатството и царската почест и пријателите и сиот свет. За таа љубов Господ го наградил со венец на невенлива слава на небото и на земјата и со живот вечен во своето царство. Уште му дарувал Господ сила и власт да им помага во бедите и неволите на сите оние што го слават и неговото име го повикуваат. Свети маченик Лазар Нови. Овој новомаченик Лазар бил родом бугарин од Габрово. Како момче го оставил своето родно место и отишол во Анадолија. Во некое село Сома, Лазар чувал овци. Но како христијанин предизвикал гнев кај турците против себе и бил фрлен во самица од некојага. По долгите мачења и нечовечните тормозења, кои Лазар јуначки ги поднел од љубов кон Христа, овој млад маченик бил убиен на 23 април 1802 година во својата 28 година. Господ го примил во своите вечни дворови и го прославил на небото и на земјата. Над моштите на свети Лазар се случиле многобројни чуда.